Защо ме викаш, татко? Годините ти върват, сине, а житото трябва да се жнее пред да почне да се рони зърното. Пак ли за женитба ке се разправаме? Не. Нема да се разправаме. Овој път ти кажувам. Не, не ти кажувам. Ти наредувам да пойдеш и да си бараш невеста. Не е лесно да најдеш невеста која ќе е и богата, и убава, и од убав род. Каде да најдам таква, татко? Е, синко, не треба да бараш ниту богата, ниту убава, ниту пак да е од некој си род. Треба да најдеш умна и добра домакинка, сине. Ако е така како што кажа ти, ако ги барам тие работи, а не треба да го барам тоа ја што го реков, ако го барам само тоа што ти го кажа, јас за бргу време ќе најдам невеста. Е, синко, и јас така си мислев. Ама, што вели народот, железни опинци скинав дури да ја најдам мајка ти. Ајде сега, појди, земи го и вујко ти да ти прави компанија по патиштата. Ајде. Тогаш да не губам време, туку веднаш да тргнам. А кај да е, за скоро време ќе се вратам со невеста. Ајде си. Колку време талкате така по селата и градовите? Престанавме да броиме чорбаджи. Бајаги време е веќе како талкаме, како бараме и не најдовме девојка таква каква што бараме. Дали некои се омажиле, некои не сакаат, а татко рече да е само добра и умна девојка. Ете денеска цел ден стоевме на чешма. Сите моми поминаа, за сите се распрашавме, ама ниту една не беше таква за да отидеш кај неа дома и да ја побараш. Има една баш таква во нашето место, ама се мислев дали да ви кажам. Ајде, кажи, пријателе. Не е за тебе, ти си син на кнес, не е за тебе. Ама зошто не е за него? Па, таа керка на нашиот селски говедар, говедарова керка. А каде име куќата? Каде може да биде куќата на говедарот? На крај на селото, таму долу. Ајде, Бучко, да станеме и да одиме. Вистина, ке одите кај говедарот? Татко ми рече, девојката не мора да е ниту богата, ниту убава, ниту да е од убав род. Само да е умна и добра домакинка. Ако е таква... Е, фала ти, пријателе. Ајде, внучко. Па, со среќа, нека ви е. Ајде, да не му гуриме денот. Ајде. Ајде. Говедаро взете. Ама дека е вредна и чиста, се гледа по дворот. Е, ајде да тропнеме на вратата. Добар ден. Добро дојдовте. Барате некого? Ние сме трговци со стока.
Разбравме дека татко ти е говедар во селото, па дојдовме да прашаме дали некој продава некој јунче. Сакаме да купиме неколку јунчиња. Татко ми уште не е вратен. Ако сакате, почекајте го додека да се врати. Повелете, влезете. А не. Ќе почекаме тука, надвор. Како сакате, така нека биде. Почекайте да донесам клупа. Што велиш, вуќа? Ова ќе ми биде жена. Погледни, ако само сака да ја даде татко и ако таа сака... Еве, погледни го само дворот. Кре. Чист, стокмен. А и таа, ја виде? Кротка, гостољубива, чиста, а љубава. Еве. Повелете. Седнете. Сега ќе донесам и кафе. Не треба да се мачиш. Веќе е готово. Пред малку го ставив. Буче, кажи нешто. Па нема што да се каже. Кажи нешто. За гледање лична. За доматинка, еве, дворот кажува, куќата. Ако татко ја даде, и ако таа сака, мислам дека треба да си ја земеш. Еве, повелете. Господи ти. На здравје нека вие. Здравје да имаш. Вие пиете си го кафето, а јас додам да ја подготвам вечерата. Татко ми набргу ќе си дојде. А како? Оди бркај си работа, ние ќе почекаме овде надвор. Како оди, како зборува, колку е мила, како да е од некој царски род, а та ќерка на говедар. Море, внучко. Па ти како ја гледаш? Ве ти сам не си одиш дома, а? Ти веќе се ожени. Ви, ако татко им ја даде, и ако таа сака... Добар ден, добри луѓе. За кај мене сте? За кај тебе. Аха, од каде толкава чест вакви големци да дојдат кај мене, а? Добре дојде, татко. Добро се најдов, ќерко. Да ти донесам столче или ќе влезете внатре? Да ги прашам гостиве. Ќе влеземе внатре или? Подобро да влеземе. Хајде, бујро. Бујро. Хајде. Епа, пријатели, кажете ми, кое добро ме донесе кај мене? Вака, пријателе, да не вртиме од околу, туку да кажеме веднаш зошто сме дојдени. Тргнати сме да бараме невеста за овој млад човек. Многу пати зодевме, ама таква девојка не најдовме, таква каква што бараме. Ни кажаа дека имаш керка. Дојдовме. А кога овој млад човек ја погледна, очите му останаа во неа. Па, сакаме да те прашаме, дали е за мажење и дали ќе му ја дадеш? Епа, вака, пријатели, вие видовте дека мојата ќерка е, што се вели, јаболко за кинење. Ама јас не можам да ја дадам додека не ја прашам нејзе. А и сами знаете, говеда се продаваат без прашање, ама човек не. Ако таа сака, и јас сакам да прашам каков занает има момчево. Оти сакам да знам за шо човек ја дам. Јас сум син на најбогатиот кнез во земјава. Абе, момче,
Јас не те прашав чиј син си туку, каков занает имаш? Занает? Занает немам никаков, а и што ќе ми е мене занает? Така де, шо ќе му е занает ако е син на најбогат човек? Владее со едно чудо градови и села, а злато и сребро му се прелеваат од ковчезите вака. Епа, пријатели, да ви кажам право, јас керка за човек без занает нема. Сеа, ако сакате, останете на вечера, а колку за женачка, муабет да нема. Така, ако научиш некој занает, дојди, ако не, здрави. Па сеа да вечераме тоа, да кастеме, шо дал Господ? Керко! Керко! Не. А? Најдобро ќе биде да си одиме и да размислиме што ќе правиме. Така ли е, внучко? Така е. Ајде. Најдобро ќе ние да си одиме од тука. Со здравје, чичко. Епа, со здравје, пријатели. Со здравје за мајка. Здравје и субо да ми одите. Буче, овој толку ме налути, решив керка му да ја земам бегалка. Едно е бегалка, друго е да ја грабиш. Бегалката сака да бега, а девојката не си ја прашал дали сака да бега. И ако ја грабиш, тогаш таа нема да биде бегалка? Па тогаш ќе ја прашам дали сака да биде бегалка за мене. Ова девојка никогаш нема да му го направи тоа на татка си. Ја видели колку е добра, колку е умна? Ако мене ме слушаш, наерно ќе биде да се помачиш и да изучиш некаков занает. А, како ви да е, само да го имаш и тогаш татко и ќе ти ја даде. А, еве го пријателот наш токму на време. Здраво живо, пријател. Здраво живо. Како сте? Завршите работа? Ке завршиме, ако пред тоа завршиме една друга работа. А. Говедарот сака внукот мој да научи некаков занает, инаку не му ја дава керката. Му рековме дека е богат, дека ќе живее како царица. Ама не. Тој вистина е говедар, ама е умен човек. Пријателе, ти си златар, нели? Да. Е, ќе сакаш ли внукот мој да го изучиш на твојот занает? Ако му појде од рака, зошто да не? А колку време ќе треба да го учам тој занает? Па, ако ти појде од рака година, две, инаку ќе треба и три. Не можам толку да чекам. Вуче, ајде да стануваме и да одиме да бараме некој полесен занает да фатам. Колку да го имам? Фала ти, пријателе, ама не. На момчево му се брза. Страф му е да не му ја земе некој невесата, некој со занает. Ајде. Со здравје, со среќа. Ајде, со здравје. Добар ден. Кажете што сакате да купите кошничка? Кош?
Не, чичко, ништо не сакаме да купиме. Сакам нешто да те прашам. Кажи ми, за колку време можам да научам твојо занаат? Ха-ха-ха, синко, да знаеш колку ме израдува. Никој до сега не побарал да го учи мојот занаат. Ете и оние суртуци дома што ги ранам и тие не сакаат. Ако е така, за кусо време ќе го научам занаетот. Па, ако ти фаќа умот, за две недели ќе го научиш. Ако не ти фаќа, две години малку ти се. Бујко, што велиш? Велам да останеш и да учиш. На многу места бевме. Е, и секаде беше за година, за две, за три. А тебе ти се брза, не ти се чека. Не ми се чека и затоа решив да останам. А ти, ќе ме чекаш? А не, не, ќе си одам. Но се беше од чекање и шетање. Ти, кога ќе ја завршиш работата, да се вратиш со невеста. Каква невеста јас? Немам керка за мажење, немам. Не, не, нема историја. Не керка од кај тебе за мажење, ами... Еве, ќе ти раскажам се поред како и што било и што треба да биде, оти сега имаме време 3 недели. Така, мајсторе, јас сега ќе одам да го испратам Војко ми и сетне се враќам и веднаш почнувам да го учам кошничарскиот занај. Добро, ајде. Ајде, тука сум јас, ке те чекам. Ајде, ајде, Војче. Е, некој сака да учи. А оние моје копуци, дома што ги имам не сака. Добар ден, чичко. О, добар ден, момче. Абе, подарок да не ми носиш во кошницава, а? Ништо не носам во кошницава. Да, еми, седи, седи. Оваа кошница е подарок од мене за вас. Ете, ти ми рече јас да научам некој занает, и јас занаетот го изучив. Оваа кошница ви ја носам, да видите дека веќе имам занает. Татко, треба ли да донесам нешто? Не, керко, рано е за носење. Добро, тогаш да одам да ја завршам вечерата. Оди, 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 керко, заврши ја, ако треба, јас ке те викнам тебе. Ајде. Земи ја кошница. И сега, кога веќе имам занает, ќе ми ја дадеш ли керка ти за невеста? Ке треба малку да почекаш, момчо, ти. Сакам да сториш нешто за мене. Оваа кошница што ја донесе е многу убава. Сега сакам јас иста таква кошница да направиш овде, кај мене. Аха. Ти значи не веруваш дека оваа кошница јас ја имам направено. Добро. Еве сега ќе станам, ќе излезам, ќе соберам врбови ветки, убави, тенки со голени и уште вечерва ќе сплетам кошница тука пред вас. Чекај, полека, седи. Не треба, не оди. Штом рипна да донесеш прачки и гранки за кошницава, мене ми стана јасно дека ти си ја направил. А сега, ке си останеш ли на зборот? Ке си останам, момче, ке си останам. Само, сакам да те прашам нешто. Право да ми кажеш. Зошто токму мојата ќерка ја побара? Татко ми рече дека тоа што треба да го барам од девојката е таа да биде домаќинка и добра стопанка. А за неа сите го кажаа токму тоа. И јас кога ја видов, веднаш знаев дека таа е тоа што го барам. Веднаш ми се смили на душата. А сега, ти да ми кажеш, зошто толку бараше од мене јас да изучам занает, а знаеше дека сум богат и син на кнез? Е, сега ќе ти кажам нешто што досега на никого не сум го кажал. Ај да го кажев за будала ќе ми ма. Јас, момче, едно време бев цар. Ете, гледам јас дека не ми веруваш.
Бев цар на едно многу убаво царство. Еве, види. Арно, ама, моето царство беше нападнато од друг еден цар со голема сила. Прав и пепел ми го сторија царството. Јас шо можев да правам? Се пресоблекав во селски алишна, избегав и така успеав да останам жив. Е, не си играш белки мајтап со мене, ама вистина ли е ова што ми го зборуваш? Знам јас дека ова не е многу за верување, ама ова е целата вистина. Дојдов во ова место, шуќур се најдоа луѓе што сакаат да ми помогнат. Ама јас бидејќи нели цар, немав никаков занает, не знаеш што да ми прават. И видоа не видоа, ме ставија за селски говедар. Оти друг занает немав. По некој време се оженив, ми се роди ќерката, жената ми почина и сега ова е моето царство. На стари години да терам и да пасам говеда, оти друго не знам. Е, ако е вистина тоа што ми го зборуваш, сега разбрав зошто толку си барал од мене да изучам занает. Вистина е, момче, вистина е. Затоа јас те терав да научиш било каков занает. Оти никогаш не се знае што носи утрешниот ден, а и ова да го запаметиш. Добар занает повеќе тежи и од царската круна. Епа, сега, кога веќе имам занает, ме сакаш ли за зет? Абе, момче, нема јас тебе шо да те сакам или да не те сакам. Треба ќерка ми да те сака. Ја прашав јас неси. И таа ми рече дека тебе те бендисала уште првиот пат кога те видела. Еве, татко, донесов дуњи, круши и јаболка во кошницата што ја сплете моето момче.